Sí, dobar den, dobro dojdo v tevo jedno novo izdanje na nenajaveno na televizija Star. Se nadevam i ubedena sam da ova pauza pomegu dve igri, što se veli pomegu dve utakmici po naše kažano na svetski od mundijal, deka ova što nije denes i v ovoj moment kako se drži neke vi go ponudime, ke bide ne samo golema osvežuvanje, tuku i tema koja što ubedena sam ke predizvika lavina na reakciji vo smisla na toa da nešto za koje što ke se zboruva, ke se diskutira i nešto za koje što verujem ke bide novo v odnos na ono što dosega kako podatak smivele možnost da go slušnem, a se odnesuva na drevnite Makedonci. Ovde pokraj mene imam isključitelno interesen i elokventen sogovornik, to je gospodin od Vasil Iljov, koji što, da reče me, profesionalni od one što se veli do penzija. Već go ima pominato kako sovjetni konzervator vo nacionalniot muzej, odnosno na muzejot na Nacionalno Makedonija. ustanova, ne. Nacionalno ustanova ili muzej na Konzervatorski centar Makedonija, Skoplje. konzervatorski centar, je tako. Blagodaram za korekcijate. Gospodin Iljov, dobar den, dobro dojdovte. Dobro ve najdov. Nenadov, golemi objasnuvanja za vas od prosta pričina što vi sami sebe ke se predstavite niz ona što nekoliko decenij nanazad go rabotite, a se odnesuva na istraživanjata povrzani so civilizacijata na drevnite Makedonci. Sega vaka kažano, prvata asocijacija se nametnuva na Aleksandar Makedonski, da rečeme kako najmarkantna figura od ta makedonska civilizacija, međutoa i ne samo toj. Bi zamolila da go započnemo ovaj razgovor so onije so znanije koje što vi imate za, da reče me, poteklo to ili vreme to vo koje što ta drevna makedonska civilizacija ili poteklo to ili vreme to vo koje što na ovije naši prostori se razvivala civilizacijata. Пред се да ги поздравам сите ваши гледачи и да заблагодарам за времето што ми го отстапувате, за да може да се запознаат со моите истражувања во врска со писменоста, јазикот и културата на древните македонци. Кога човек скоро 40 години ќе се занимава со истражувачки работи, или повеќе од 40 години, доаѓа до многу интересни откритија, дури и до многу контрадикторности во однос на се оно што сервира така наречената официјална историографија на Македонија и воопшто на светот. Скоро 200-300 години цела една плејада на научници во Европа и во светот се занимаваат со палеолитот, со истражувачки работи на палеолитот, на неолитот и еве после толку истражувачки работи, веќе доаѓаме и до некои нови сознанија. Пред да пристапам кон елаборација на цела оваа материја, јас сепак би сакал да ги подсетам нашите ценети гледачи, дека деновиве се навршија 2333 години од смртта на најголемиот војсководец на сите времиња, македонскиот генералисимус Александар III Македонски, 356-323 година пред наша ера, или тоа беше на 10-ти според едни податоци, на други на 13-ти јуни ова година. На 20-ти јули тој ќе се навршат 2366 години од неговото раѓање. Тоа е една огромна цивилизација која се создадува од древните македонци и човек кога, ето вака кога го припремав јас тој филтон, тоа беше објавен некаде 1992 година. Во тоа време е објавено како нови сознанија за Александар III Македонски, нели, зборував за Александрија како македонска хламида, зборував за битката кај Гавгамела, за македонско довикување, за секој се чувствувал македонец, светот го освојувам за македонците, тоа не се мои наслови, тоа се наслови кои се земени, да речеме, од Плутарх, конкретно... Најголемиот старогрчки историчар на тоа време, да речеме. Добро, да, еден од историчарите, некој во тоа време поминале некаде околу 850 библиографски единици, за да на крај дојдам до сознание дека освен некои 5-6 извори, се другото е интерпретација
или прераскажување, или некои други конотации кои се давале на тие извори. Ово го кажувам, значи, кај хирканија, некаде пред елитните македонски корпуси од 20.000 пешадинци, 3.000 конјаници, Александар III Македонски свечено изјавил јас за македонците светот го освојувам или јас светот го освојувам за македонците. Тој бил голем градител, бил наводно освојувач, меѓутоа бил еден од најголемите истражувачи. Што значи цел тој поход, македонците тоа што не го имале превземено за да го освојат светот, туку за да стигнат до крајот на светот. Тогаш по распајањето на тоа огромно царство, 3,8 милиони квадратни километри, настанале 7 македонски кралства според некои, според други 4 македонски царства и 3 македонски кралства. Кај што генералите на Александар Македонски нели го создале, ја создале таа ера на македонизмот, за која што ене аз во тоа време, ако камерата може тоа да сними, нели, десидно стои, нели, ерата на македонизмот, тоа е објавено во септември 1992 година, зашто добив тогаш многу укори, нели, од тогашните археолози, историчари и така натаму. Беше и ден тоа денес... време кога, благо да кажам, Александар Македонски не беше толку популарен како денес. Не само што не беше популарен, туку имаше и забрана да се споменува неговото име. Аз скоро 2,5 години го припремав овој филтон и благодарам на Нова Македонија што тогаш ете го објави, па останале како документи сите овие работи што тогаш јас сум ги истражувал. Ово зашто го кажувам? Затоа што кога сета таа работа сум ја истражувал, дојдов до некои контрадикторности. Од еднаш... Секо истражување ве враќа назад да, во историјата. Во историјата. Нешто ново излегува. Зашто јас кога почнав да кажеме 67 година да работам во Завод за заштита на спомениците на културата на град Скопје, 19-тиот век за мене беше тоа многу далечно време. Кога стигнав некаде до 14-тиот век, тоа ми изгледаше многу длабоко, навлегувам во длабочината на вековите, нели? Кога стигнав некаде таму до 10-ти, 9-ти век, тоа за мене беше нешто фасцинантно. Кога стигнав до Александар Македонски, кога ми се отвориле, нели, ги срушив ѕидовите, ми се отвориле сосема поинакви хоризонти, тогаш дури нели, многу исмејување имав и така натам. Меѓутоа, јас упорно си го трасирав тој пат во струката и во науката, благодарејќи на новите артефакти, на истражувачките работи, на сознанијата кои ги добивав од читање на изворите. И еве, полека-полека дојдов до тоа сознание дека не можеше еден македонски народ, за кој што тврда дека наводно немал јазик, немал култура, наводно македонскиот јазик изумрел некаде таму во трети век пред наша ера и така натаму, тоа некако не се вклопувало со сознанието дека не може еден неписмен народ да создаде едно царство 3,8 милиони квадратни километри. Според археолошките истражувања на тогашните советски археолози во Централна Азија, влијанието на македонската цивилизација се некаде до 6-7 век наша ера. И сега одеднаш викат, дошле нели некои Словени, наводно исчезнале древните македонци, целата популација, целата култура, како некаде да исчезна. Не би се согласила дека има толку тврдење дека исчезнала древната култура на македонците, туку едноставно дошло до фузија помеѓу културата, традицијата на древните македонци на овие полиња и една друга култура и цивилизација која дошла од други простори, поточно па, од проблемот е нешто што како теорија се зборува за сите територии, нели? Она мешање на народите ми се чини една од главните цивилизацијски карактеристики на сите епохи. Па проблемот е што не исчезнала и не се споиле тие различни наводно цивилизации, туку постои еден континуитет. За да стигнеме до таква сега една... Да се вратиме така. На тоа кога почнува и како... Значи, за да стигнеме до таква една работа, до такви едни сознанија, се потребни континуирани истражувачки работи на повеќе простори во Европа, Азија, Африка, како најблиски континенти, да кажеме, до таа древна македонска цивилизација која фактички била на тие три континенти распространета со тие 3,8 милиони квадратни километри.